Илинден, 2. август, ист празник, исто време трајање на говорите, различни локации, премиерот во Пилинце, лидерот на опозицијата во Ташмаруништа, но и различни пораки, додека премиерот една третина одговорот ја посвети на Крушевската република и Илинденското востание, една на преспанскиот договор и последната да повика на референдум и гласање за договорот како услов за влез во НАТО и ЕУ, Мицкоски речиси цело време говореше за историското значење на 2 август. Иако и самата Државна изборна комисија минуваше старт на така наречената јавна пропаганда за референдумот, премиерот не ја испушти приликата и на празник одговорницата во Пилинце да го образложи неговото видување на бенефитот од договорот. Мицкоски пак говореше за аманетот што го оставија Груев, Карев, Гули, Узунов. Договорот го гарантира правото да се определуваме како македонци. Нема повеќе оспорување. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Или војводата Узунов кој 2 години по востанието во последните часови од својот живот и пишува на собствената мајка. Маките на татковината. Маките на татковината се повеќе од сите страданија на секоја наша мајка. И јас, без ни најмалку да те навредам, се чувствувам повеќе син на втората моја мајка Македонија, отколку на тебе, мајко биолошка која што си ме родила. За зае важно е да се гласа на 30 септември, така се пишувала новата историја. За Мицкоски пак, единствената политичка порака беше оти оваа власт не заслужува доверба, заради скандалите со тендерите и грантовите, заради непостојаноста. За аналитичарот Божиновски, говорот на Мицкоски е очекувано непосветен на референдумот, од и опозицијата, од преговорите, па се до дефинирање на референдумското прашање, беше целосно исклучено од процесот. Власта одлучуваше сама. И самиот говор на Мицкоски уште нас покажува дека ВМРО ДПМН е на некој начин против договорот и дека доколку власта само одлучува за сите прашања што се однесува на референдумот, тогаш и власта ќе си ја преземе сама целата одговорност околу неговата организација, околу резултатите кои што ќе произлезат од тоа и понатамошните чекори. Значи, референдумот требаше да биде на еден начин, би рекол, точка на помирување помеѓу политичките елити, со што сите би се инволвирале и би ги прифатиле потоа резултатите од тој референдум, какви и да се. Премиерот од Пилинце заврши со повик кон граѓаните да кажат да за сите можности што ги нудала ЕУ и гарантираната стабилност од НАТО. Од Ташмаруништа пак, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ му порача дека неговата власт ќе биде поразена жестоко на предвремени или редовни парламентарни избори.